Tell people what's happening, family and a few close friends. I don't want to talk about Mom with anyone. Потомци е драма за мошне ангажиран адвокат кој преку ноќ станува самохран татко на две ќерки. Режисерот Александар Пејн е познат по тоа што наоѓа хумор во трагични моменти, во што е и овој пат успешен. Right after my father died, I'd come up here a lot. I'd imagine the whole world was one big machine. Хуго на Мартин Скорсезе нуди идилична слика на Париз од 19-тиот век. Се работи за комплексна приказна за сираче кое живее скриено на железничката станица и се грижи за тамошниот часовник. Филмот е номиниран за награда во 11 категории, но не и за глума. He just would pick up, drag us back, shoot me in front of my children. We ain't doing civil rights. We Помош обилува со емоции. Филм за афроамерикански слугинки на американскиот југ во 1960-тите. Виола Дейвис е номинирана за најдобра женска улога. There are two ways through life: the way of nature and the way of grace. You have to choose which one you'll follow. Драмата Дрвото на животот на Теренс Малик е метафизички осврт за безгрижноста на детството, божественоста, човековата природа и смртноста. Уметник е номиниран во 10 категории, преполн со емоции и феноменална музичка подлога. Мишел Хазанавициус и неговиот тим се одговорните за ово остварување, снимено во стилот на немите филмови од 20-тите и 30-тите години во Холивуд. А Оскарот за најдобар филм оди кај... За тоа ќе почекаме на 26 февруари, кога ќе бидат доделени наградите.